Драги гледачи, добар ден, добро дојдовте у емисијата Уживо, овој пат од овој интернационален ресторан каде што доаѓаат гости од целиот свет. Наиме, со отварањето на нашите граници, кај нас доаѓаат секакви особи, ние сме земја отворена за инвестиции, сите се интересираат, секој сака на убаво место да ги уложи парите и со тоа автоматски се допринесува за развој у демократијата и у напредок на савременото мислење. Имено, не е више нашата земја на почеток, па демократијата сите да ја сваќаме дека секој има право да каже што ја мислам. Тоа време помина и сега секој си формира свое мислење за одредена работа у зависност од тоа у која фаза на развој е и за какво стереотип има мислење. Како што може да се илустрира, овдека има типични монотипови и стереотипови, претставници на одредени земји и секој си има свое мислење за одредена работа. На пример, ти може мислиш за мене дека сум глуп, али тоа е твое право, ја не можам да ти го ускратам, јас знам колку сум интелигентен и то. Меѓутим, да не се оддалечувам од нашата тема, која е парапсихологија со дентална и орална екстензија од областа на патогените читачи на мисли, и во оваа прилика сакам да ви кажам, еве, на пример, на пример, оваа госпоџата што шета со јајцата. Гледате, убеден сум дека секој од овие овдека присутните има свое сопствено мислење за тоа. Еве, на пример, погледни го сега овој овдека што е. Не тој, бе, не тој, не тој, не тој, овој другиот што е. Еве, видите, на пример, што он мисли за оваа госпоџата со јајца. Ова тетка носи 60 јаја. Јо, кад би јах могао да имам та 60 јаја, какав би ја од тога могао бизнис направит? То свако јаје ми изађе би један пилич, онда 36 пут 30, јо, онда би ти пиличи дали друга јајца, ја би био богат човек, то, јао, какав би то бизнис направил, јао. Ете, гледате како размишља типичен претставник на северната експозитура. А да видиме сега како за истата теткица со јајца, како размишља другиот наш тука присутен. Јој, види, види, види. 60, ја види, кад би могло да имам ова јаја сад, како би направио едно, колико би кајгану направио, па да ставим оно сланину са луком, па да позовем комшије, па да једемо. Јој, како, но, нима да једем, јој. Као што реков, видите, различити мислења за сосема иста работа. А те, кој знае па овој овдека што размишља, господин. Е, гледај ова. Леле, да станам да ѝ дојам од позади, да ставам една супка. Па да се опне од земја и она и јајца, да жучки белки да се направи. Ете, драги гледачи, тоа беше она што на почетокот ви го кажав. Имено, сколку људи, 300 чуди, мислим што викал народниот мудрец од поранешните простори и со други зборови, видите, секоја демократија, секое јајце треба да се исквачи онолку долго колку што треба да созрее пилето, како би можело да стане уште една ѕвезда во европското небо и на плавата застава на... О, добро, тоа беше од оваа емисија, со други новости следната не пропуштајте.